Благодарам. Колега Фатмир Битиќи, за јавноста, ниту еден од моето потесно и пошироко семејство, ќе повторам, ниту еден од моето потесно и пошироко семејство ниту работи државна работа, ниту има врска со државна работа, ниту има тендери во државна институција, ниту ништо. Ниту еден! Излези ти ова, кажи го јавно на говорница, па да видиме дали е си вистина. За да не се завраќаме на битолските фирми. Што се однесува до одлуката на Уставниот суд. Вие, не сакав прееска да зборам име и презиме, сега пошто сте тука, не бевте во салата, ќе зборам. Фатмир Битиќи излезе овдека на говорница и рече дека тоа било дискриминаторски и дека поголемите пензионери требало да земат поголемо зголемување на пензиите и ја правдаше одлуката на Уставен суд. Сега Фатмир Битиќи контрадикторно вели: "Ај поднесете амандман за зголемување линеарно на пензиите повторно." Па повторно ли Уставен суд да ја укинува? Кажете како ви е ставот, за да земеме и ние став и да се договориме. Благодарам. Многу сте контрадикторни. Благодарам, Петрушевски.